дека секоја критика е добродојдена. Со тоа што некои критики се основани, некои критики не се основани. Типот од критики не ми се допаѓа храната во тој ресторан е апсолутно критика која не ја прифаќам поради тоа што овој фестивал еден, мислам, јас 17 години сум во овој бизнис и годишно посетувам по 30 фестивала и знам како функционираат другите фестивали. Значи, нашите гости, кои да се гости кои максимално им се посветува внимание, кои што им се даваат да јадат најдобри ресторани. Значи, го даваме сето оно што во Берлин никој не те погледнува, нити во Кан некој те погледнува. Едноставно, таму си таму, ти си платиш смеште, ти си платиш шпат, они ти даваат акредитација и толку е тоа. Ние како фестивал се трудиме максимално да гостите ги прошетаме, да ги прошетаме низ Битола, низ Хераклеа, да им обезбедиме ресторан.